Каратото е спорт за сите генерации, а вистински пример за тоа е и еден од најстарите членови на овој клуб. Ќе видат доста промени пред се во секојдневието, во начинот на живот, во исхраната, ќе остат многу промени, пред се мислам за здраво тело, здрав дух, каратото ќе биде одличен начин на живење. Инаку, карате клубот Партизан е еден од најстарите клубови во Штип. Каратистите досега имаат настапувано на многу домашни меѓународни натпревари и секаде имаат остварено забележителни резултати.